Спроведена акцијска контрола за возачи на товарни возила. За време на контролата во периодот од 7 до 11 часот, 21 возило биле упатени во станица за технички преглед. При тоа биле констатирани 4 прекршока во однос на возила, од кои 3 за техничка неисправност и 1 за неносење сообраќајна дозвола. Преземени се 4 мирки за констатирани прекршоци кај возачи, од кои 3 за бесправно управување и 1 за возач почетник. Секторот за внатрешни работи Штип спровел и акцијска контрола на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од пропишаната. За време на контролата биле констатирани 59 прекршока, од кои 42 во населено место и 17 надвор од населено место. Санкционирани биле и 20 други видови на прекршоци, од кои 5 за управување возило без возачка дозвола, 1 за нерегистрирано возило, 2 за возач почетник, 1 за управување возило под дејство на алкохол, 7 за некористење сигурносен појас, 1 за користење мобилен телефон, 1 за прекршок сторен од возачи на електрични тротинети и 2 за непрописно паркирање. Засилените контроли продолжуваат и во наредните денови, велат од секторот за внатрешни работи Штип и апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел поголема безбедност во сообраќајот.